Побрза постапка, без јавни дебати и студии, донесена одлука. Детска кардиохирургија се сели кај Жан Митрев. Кардиохируршките операции кај новороденчињата и малите деца од јануари наредната година ќе се прават во оваа приватна болница, односно дел од тимот кој сега овие операции ги прави на клиниката за детска кардиохирургија ќе премине во приватното здравство. За овие операции, околу 70 годишно, Фондот за здравство ќе издвоива околу милион евра. Цените остануваат исти и за државната, и за детската кардиохирургија во рамките на детска хирургија, како јавна здравствена установа, а истите цени важат за било која приватна здравствена установа. Додека не биде готов клиничкиот центар, мислам дека капитални големи инвестиции навистина не ни се потребни. Можеме со овој модел, преку откупување на услугите, ние со дополнително во овој случај спојување на домашната експертиза, која што во моментов работи у приватно и у државно здравство, да понудиме сосема соодветен европски модел на здравствена услуга. Министерот Филипче вели дека тука нема да се застане. Ќе се бара начин секаде каде што има простор да се спојат приватното и државното здравство, за да се подобрат условите, тоа да се направи. Сега ние планираме да направиме заеднички хард тим помеѓу сите кардиолошки и кардиохируршки институции во нашата земја. Нашите државни, клиниката за кардиологија и кардиохирургија, болницата на Жан Митрев и Систина, кај што се прават адултни кардиохируршки интервенции. Да видиме кој каква патологија работи во рамки на своите буџети, да видиме кој за што е експерт, да се разменат искуствата, за да тој начин, за да тој систем го канализираме и ние имаме точен увид и во резултатите, и во работењето, и во компликациите од тоа, сите да научиме нешто и да дадеме поквалитетна услуга за граѓаните. Јавно-приватните партнерства со себе носат и ризици. Дел од профитабилните установи на крајот и целосно да се приватизираат. Упатените коментираат дека додека приватниот сектор се развива, се полоши се условите на државните клиники, па јавното здравство со ваквите партнерства би можело да згасне.